Благодарам, колега Исо Мукич. А сега те поканувам сите заедно да се насмееме, затоа што има еден настан во викендот во Скопје. Се вика уште насмеен викенд заедно со јога смеење. И нај, би рекла, она што е најповикана за оваа тема да ни позборува, за јога смеење. Тука инструкторката за јога смеење, Фросина Пандурска Драмикенин. Добро јутро и добре дојдовте во утринската програма на телевизија Нова. Да. Добро јутро, добро. Првен за сите гледачи на телевизија Нова да кажеме, постои јога смеење. Уште тоа не сме го слушнале, но уште повеќе јога смеењето и лекува. На каков начин? Апсолутно. Значи, оваа техника, смеја јога или јога за смеење, е измислена од индискиот доктор Мадан Катарија во 1995 година. Всушност, тој сакал да напише еден текст зошто баш смеењето е лек. И почнала едноставно да собира информации од сите можни истражувања во светот. И еден ден сакал да го истестира тоа, односно собрал група пријатели, кажувале смешки и шеги, се смееле 2-3 дена, меѓутоа после 3 дена едноставно веќе не било смешно, значи ги потрошиле сите шеги, сите вицови. И рекол, дајте ми малку време да размислам како да го продолжиме ова. Дошол до многу извонредна идеја, а тоа е дека со едноставни типови на вежби кои што користат глас и движење и длабоко дишење, може да се поттикне смеење, односно англичаните би рекле fake it till you make it. Значи, почнуваме со изнудено смеење, меѓутоа тоа кога се работи во група продолжува во сосема природно смеење. Зошто е лек? Лек е нормално, бидејќи смеењето е една емоција, исто како што е и плачењето. Кога човек се исплаче, му доаѓа полесно. А исто и кога ќе се изнасмееме, исто така ни е полесно. Докажано е дека со смеењето се создаваат нови клетки во нашето тело, кои што потоа нели лекуваат. Има една прекрасна изјава која што вели, доколку си болен, и се смееш, многу побрзо ќе оздравиш. Меѓутоа, доколку си здрав и воопшто не се смееш, тогаш многу брзо може и да се разболиш. Така што смеењето е докажано, нели, дека лекува, дека ни убаво ни доаѓа едноставно на душата кога ќе се изнасмееме. А сето тоа кога се работи во група е уште поинтересно. Според ова, а доколку изнудиме најпрве насмевка, после тоа ќе ни стане навика, така? Да, некои луѓе кои што работат во ова поле велат дека некогаш во тешки моменти доволно е само значи да ставиме насмевка на лице. Да се погледнеме во огледало и да ставиме насмевка на лице и веќе се менува енергијата. Значи веќе дозволуваме да размислуваме поинако. Интересно да се каже дека прво морам да објаснам зошто јога. Јога затоа што измеѓу овие вежби се користи длабоко дишење од класичната хата јога и токму затоа е, значи ова е склоп на вежби. Има, значи, дури актерски вежби, сите од вежбите користат, значи, најчесто допир со дланките. Ха, ха, хо, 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 ха, ха, хо, хо, хо. И така натаму, на крај ќе пробаме и некој од вежбите. А кажав йога поради дишењето. Body Leaders во соработка со Јога за смеење и Издруженијето Смеја Јога од Србија ни доаѓа една гостинка што впрочем и носителката на ова Јога смеење на овие простори на Балканот. Станува збор за Радовановиќ, има Оливера Радовановиќ, да, ни доаѓа од Србија, врвен професионалец и сертифициран обучувач за смеја Јога и ќе направи неколку работилници викендов од 3 до 5 ноември. Ги повикувам и гледачите на телевизија Нова на утринската отворена програма. Може слободно да се јавувате на 2402002 и на 2402005 да поставите можеби некое прашање за нашиот инструктор за йога смеење и да добиете гратис влезница, да, так, како подарок так за оваа работилница од 3 до 5 ноември. Body Leaders се наоѓа во Кисела вода, во да, Кисела тоа, вода. Да, тоа е да, йога и фитнес студио. Да. Значи Оливира Радовановиќ токму така е првата жена која што ја донесе оваа техника на Балконот. Значи таа професионално веќе се бави со смеја йога од прилика околу 8 години. Дури од индискиот доктор Мадам Каше прогласена за амбасадор на смеја йога.
Организирам низа настани и, како што рековте, обуке. Значи, овој викенд, всушност, имаме три настани во Body Leaders. Започнува на смејаниот викенд во Скопје со една воведна работилница која што е отворена буквално за сите. Не мора предходно било какво искуство да имате со оваа техника. Ке започне во 18 часа, значи во петок. Наречена едноставно йога за смејање, искуство кое што го менува животот. Оливира нова работилница ке ни ги пренесе сите неизини едноставно знаења, техники, но и едно тешко животно искуство би рекла, бидејќи таа се лекувала, таа е вистинскиот пример. Да, пред почетокот на незината кариера смеја йога, боледувала од рак на дојка и всушност по започнување со бавење на оваа техника се има излекувано и секаде тоа го зборува и го шири едноставно како доказ, да кажам, како жив доказ. Тоа е единствениот начин за лекување на карцином на дојка, не земала никакви медикаменти или никаква хемотерапија, пова било плюс или единствено йога смењето и помогнало да се излекува од ваква болест. Јас не можам да зборувам за тој дел, значи треба да ни раскаже Оливера, меѓутоа можам да кажам дека имам низа примери на сериозни заболувања кај луѓе од светот кои што практикуваат йога за смејање и потоа се чувствуваат подобро. Еден од тие примери беше баш на мојот Facebook профил йога за смејање со Фросина, го споделив, значи отприлика 80 годишен јапонец кој што имал три мозочни удари и едноставно му било забрането било какво вежбање од докторите. На три пати се навраќа на оваа техника и во инвалидска количка практикува и самиот тој е инструктор за йога за смејање. И зборува како му е подобро и само поради оваа техника всушност продолжува да живее нормално. Добро, на каков начин се одвиваат предавањата и часовите на југа смејање? Ето, ми кажавте дека во седечка положба треба да бидаме. Ете, човекот е после три мозочни удари во инвалидска количка и сепак вежба и практикува југа смејање. Југа нема никакво ограничување, значи без разлика дали некој се наоѓа во инвалидска количка или сме нели здрави. Може да во една група да практикуваат и луѓе со попречинасти и луѓе значи кои што можат да ги прават сите техники. Баш Оливера значи тоа многу умешно го прави. Значи на нејзини часови може да има од деца на најрана возраст, да речеме прилика 4-5 години, до пензионери возрастни, до луѓе со попречинасти и сите тие ги прават вежбите. Значи секоја од вежбите во смеја йога може да се прилагоди. Значи доколку треба со стоење да се направи, може и со седење да се направи. Многу е флексибилна техниката и може да се прилагоди во едноставна секоја ситуација и со секоја група. Само да информирам и за вториот дел значи на насмеаниот викенд, четврти и пети, да, кажавме само обуката. Во 18 часот е на 3 ноември. На воведната работилница само ќе напоменам првиот дел, значи првиот час е теорија, предавање од господја Радованич, а во вториот дел е пракса. Значи во вториот дел се смееме. Потоа на обуката која што е намената за сите оние кои што сакаат да држат часови смеја йога, односно да станат сертифицирани инструктори, тоа се два дена по 8 часа работа, значи вкупно 16 часа работа, во која што буквално се обработува се во врска со смеја йога и едноставно потоа се заменувате со едно знаење кое што не ви помага само да речеме утре да држите часови или да си најдете дополнителен приход, туку на некој начин ви го менува и начинот на размислување. Станува некоја светла точка, да речеме и во сите потешки моменти во животот, да си се насмеете и да го најдете решението. Знае доктор Мадан Катарија да каже, смејата е страшно сериозна работа. И навистина е така. Што по оваа работилница? Имаме ли, ете, луѓето ќе ги заразите само во наводници со йога смењето? Имаат ли понатаму можност каде тоа да го продолжат? Има ли часови, има ли инструктори за йога смеја во Скопје, во Македонија, воопшто? Так.
Значи се наоѓаме ипта на почетокот на ширење на оваа техника. Многу луѓе не знаат воопшто што е ова. Да. Не знаат. Да, така што дури се насмеа, јога смеење, постои нешто такво, што е тоа? Да, се смеат само што прават. За среќа и самото име ми се случувало во група да кажам и луѓе почнав да се занимавам со јога за смеење и да почнат сите да се смеат без ништо понатаму да раскажам, значи самото име тера луѓето да се расположат. Значи овој викенд ќе го завршиме со една работилница поврзувајќи ја смеа јогата со емоционалната интелигенција. Односно како оваа техника да ни помогне подобро да се разбираме себе си и луѓето околу нас, односно нашите чувства и чувствата на луѓето околу нас. Со тоа би го завршиле овој викенд. Сега моментално во Скопје не постојат редовно часови за смеа јога, меѓутоа постојат повремени настани, така што сите оние кои што сакаат да учествуваат на некоја од овие работилници или часови, може да погледнат на Body Leaders, на Смеа Јога Македонија, Јога за смеење со Фросина, на сите овие Facebook страници и да бидат во тек со случувањето. Денеска е вторник, 31-ви, започнува работилницата од 3-ти. Имате се уште можност да се пријавувате на каков начин може да се пробуваат и можете да добиете и подарок влизница доколку се јавите на испишаните телефонски броеви што ги гледате долу од десната страна, ми се чини на екранот. Да, на каков начин да се пријават за овој насмеан викенд во Скопје? Така, на Facebook страницата Насмеан викенд во Скопје ги има сите податоци, значи на мејлот yogazasmeenje@gmail.com може да испратат свое име и презиме со контакт телефон и да посочат за која од работилниците или обуката би сакале да учествуваат. Бенефитите на смеењето ќе ги кажеме, кои се и од физичка природа и од она веројатно најважната, менталната, затоа е јогата тука врзана, така? Така, се е поврзано. Се е поврзано. Не можеме значи телото да го посматраме само како тело. А и умот, нели, само како ум, се е поврзано, тело, ум и дух. Бенефитите се безбројни. Прво, значи, кажав, здравствено, да речеме, по 15 минути вежбање на смеа јога, се покренуваат низа процеси во нашето тело, значи биохемиски. И потоа, ефектот од смеа јога трае и неколку часа, дури и неколку дена. Значи, се создаваат хормоните за среќа. Едноставно, било каков проблем што ќе ви искрсне во текот на денот, го гледате поинако. Дури може да му се насмеете, првен па потоа да смислувате начини како да го решите. Здравствено кажав, сите оние кои што имаат некое хронично заболување, кога ќе почнат да ја практикуваат оваа техника, се усеќаат едноставно полесно. Некои од колегите, значи од Србија, прават часови конкретно со лица заболени од рак, или пак со зависници од дрога и алкохол. Дури и аутистични деца со дел од овие работилници. Така, така. Да. Децата со аутизам извонредно реагираат на оваа техника. Докажано е дека многу подобро потоа се снаоѓаат во однос на комуникација со другите луѓе и на ориентација и дури стануваат многу по-креативни. Да. Да слушнаме кој ни се јавува. Добро ви утро. Ало. Добро утро, кој ни се јавува? Ало, добро утро. Добро утро. Се јавува постар човек. Ја не поздравувам и вас и гостинката. Благодарам. Вие тама се смеете, ама се смејам и јас. Ајде сите заедно да се смееме, да, тоа ни е темат. Да, во животот секогаш сум го практикувал тоа пеењето и смеењето. И стварно тоа пеењето и смеењето ми причинува големо задоволство, пријатност и некако мекеант душевно. Јас сум човек кој што може од младите години си практикува ова йога вежби. Еден загребчанец ми беше гост и тој така нешто ми кажа кои вежби, како се прават и така. И преку тие вежби, навистина, полека, некои мои тегоби физички што се ги имам, кои што лекарите ми ги нарекува шилци во рамениците, шилци во грбо, шилци онде. И полека, вежбајќи ги тие вежби од йогата, физичките,
тие шилци некако виш нема. Не ми треба повеќе ни инекции, ни лекарства и ден денеска на вистина добро се чувствувам, ги немам ни шилците, ни милците. Да. Благодарам за јавувањето. Само кажете ми, сакате подарок, влизница за оваа работилница или веќе се си знаете врзано за југа смејањето? Не бе разбратува. Подарок влезница имаме за работилницата за која говоревме досега со нашата гостинка. Дали би сакале да бидете дел од оваа работилница Југа смејење? Како да не сакам, сакам, ама меѓутоа сум доста далеко јас. Аха. Од кај вас? Добро. Дури од Охрид. А од Охрид. Од градот на Климента, таде каде се јавувам. И тие вежбите си ги правам и во езерото, знаеш. Аха, добро. Топло. Добро. Не си пошепувам, правиќи јоги, ама физички. Добро, може вака да се договориме. Стакион со моите стари години. Добро, оставите го вашето име и презиме во режија и доколку стигнете на 3 ноември да дојдат и да бидат за дел од работилницата, ќе им биде чест да ве пречекат. Ви благодарам за јавувањето. Секое добро, ќе се видиме повторно во отворената утренска програма на телевизија Нова. Да, ви благодарам за јавувањето. Фрусина, Оливира Радовановиќ ќе ни дојде, што ќе ни дојде, ќе ни ги покаже сите вештини и она се што значи југа смеење, како тоа изгледа, ете да им покажеме на гледачите што треба да правиме. Да направиме вежбите, само ме пуцати добро гостинот што се јави. Всушност во Македонија има смеја јога клуб формиран во Охрид. И треба да има часови во просториите на Црвен Крст. Аха. Јадранка Станковиќ е повозрасна жена, значи пензионерка, која што ги држи овие часови. Така да сите охриѓани можат да се информираат, да напишат Смеја Йога Клуб во Охрид на Фейсбук и да дознаат нешто повеќе за тие. Значи гледач од доколку не успе да дојде во Скопје, има можности во Охрид да добие работилница плюс, да? Како изгледа тоа јога за смејање? Може да се загрееме и конечно да видиме што е тоа јога за смејање или смеја јога. Значи ќе ги споиме прстите. И ќе удираме вака, значи паралелно. Ова се прави вака затоа што ги имаме тука сите рецептори, значи и центри, така го будиме целото тело. И испуштаме звук. Ха, ха, хо, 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 ха, ха, хо, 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 ха, ха, хо, хо, ха, ха, хо, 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 ха, ха, хо, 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 ха, ха, хо, хо. Многу добро, многу добро. Јеј! И сега ќе испиеме еден милкшейк утрински. И тоа е тоа. Наследниот начин. Значи, може да имаш 2 чашки овде и претураме. И пиеме со смење. Е, навистина забавно, навистина ќе имате насмеен викенд во Скопје со гостинката од Србија, која всушност ја донеса на балканските простори оваа јога смејење. Оливира Радовановиќ, од 3 до 5 ноември ете покана до сите вас гледачите на телевизија Нова. Благодарам Фрусина Пандурска од Рамикенин за ова ваше гостување во утринската програма и да се насмееме, така? Да имате и вие убав насмеен ден, а се гледаме на насмеаниот викенд. Да, се гледаме сите заедно и ајде сите заедно да се смееме. И да ја слушнеме најновата песна или хитот за ова најнова недела што дружејќи се со вас во овие работни денови. Месец ноември е како создаден за преубава есенска приказна, а така ќе ни пеат и Нокаут како хит за оваа недела и ноември.